Почитувани граѓани, Македонија, подршката на платформата за демократска Македонија расте. Расте досега од политичките партии, стигаат позитивни информации од граѓанските организации, од многу интелектуалци и ќе расте во периодот како што надоаѓа, посебно мотивирана од сите овие глупости кои што се случуваат во државата, за жал и од човекот кој што извршува функцијата председател на државата. Мене ми е драго што навистина партии кои што во минатото не сме имале некои директни соработки, освен принципиелни, во функција на интерес на државата, ве денеска со Алијансата за позитивна Македонија, со луѓе кои што ги познаваме, наши пријатели, истовремено се трудиме да застанеме заедно, сплотени рамо до рамо, без било какви предрасуди, заради единствената исконска цел нашата Македонија и граѓаните на нашата Македонија. Сакам да испратам порака да продолжи поддршката на оваа платформа, која што е заедничка, која што е граѓанска. Целта на платформата, да повториме уште еднаш, е регуларни, фер и демократски избори, владеење на правото, враќање на правната држава, департизација и деполитизација на институциите, зацврстување на началата на еднаквост и равноправност во нашето општество и враќање на власта во раците на граѓаните на Република Македонија. За овие вредности вреди секој граѓанин да се бори и верувам дека сите заедно ќе застанеме во конечната борба за враќање на Македонија, повторно да биде нормална земја, стабилна земја, да чекори исправено кон евроатлантските интеграции.